Околу 800 хектари шума е нападната од боровиот четник на планината Пониква во Кочанскиот регион, покажаа анализите на Македонски шуми. Екологистите алармираа дека е потребно негово целосно уништување од шумските појаси околу Кочани. Овие зелени појаси се стари речиси половина век. Надлежните од Македонски шуми ја следат состојбата со штетникот, кој масовно ги уништува најпрвин гранките на дрвјата. Доколку тоа не се спречува, може да дојде до пропаѓање на целото стебло. Кога има масовна пренамноженост на боровиот четник, може да ни нанесе и ни е нанесувал големи шумски штети. Осум години не е извршено авионско третирање на боровите шуми низ Кочанскиот регион. Оваа година ресурното министерство издвоило пари, но екологистите велат дека најефективно е рачното чистење на штетникот. Забележуваат дека резултатите се гледаат на шумите во Штипскиот регион, кои се исчистени од боровиот четник. И нашето искуство покажа дека една акција за чистење на боров четник, кој што е навистина голема опасност за боровите шуми, ќе биде успешна ако сите структури во општината се ангажират. Нашето искуство покажа дека во соработка тогаш кога сакавме да ги чистиме боровите шуми во околината на Штип, локалната самоуправа се сложи да соработува со нас. Секој зелен појас е важен во земјава во услови кога масовно се уништуваат дрвјата при пожари, но и неспречувањето на институциите на неконтролираната дива сеча, од која некој на црно печели, а зад себе остава оголени површини низ планините во земјава.